Гостен во студиото на Република денеска е новиот директор на Матичната управа, господинот Силос Муслиовски. Господине Муслиовски, добро дојдовте во студиото на Република. Добре најдов. Нови сте на позицијата, директор на оваа служба, меѓутоа податоците ги знаете и сигурно сум дека веќе добро сте запознати со работата, досегашната работа на оваа институција. Македонија пред некоја година, мислам 2011 година беше тоа, воведе можност за склучување на брак надвор од просториите на матичните служби. Так. Колку идните брачни партнери избираат да се венчаваат надвор од вашите простории? Па, со измените на Законот за семејство од 17. март 2011 година воведена е оваа новина за склучување на брак надвор од службените простории на матичните подрачта. Вкупно за оваа година, во текот на 2014 година, околу 1200 брачни парови одлучиле својот, можам да кажам, својот брак да го склучат надвор од службените простории, најчесто во ресторани. Меѓутоа има и места кои што не се баш секојдневни за склучување на бракот, како што се Милениумскиот крст на Водно, како што е манастири низ Република Македонија, што се некои има и случаеви кај што сакаат да склучат брак дури и на отворено, на некоја клупа во парк, што е поврзана со некаква приказна динамика. Да. Склучувањето на браковите од склучувањето на браковите може да се окарактеризираат како едно од барем јас лично и за мене тоа сум го почувствувал како едно од најсвечениот чин што може да му се случи на еден брачен пар. И затоа тие тоа сакаат да го овековечат на најдобар можен начин со склучувањето на бракот надвор од матичните подрачја. И како што кажав претходно, значи странките, брачните другари во иднина можат да си одредат бракот да го склучат на кое сакаат место во државата, во Република Македонија, без ограничувања. Се разбира доколку тоа, не знам, е возможно да се е возможно, да. Нема некоја посебна желба, не знам, да има се исклучи на... Имало некој случај кога не било возможно да се... Па до сега не. До сега не. Немало такви случаи до сега. Имало случај кога едно барање за склучување брак да се исклучи на брод во Охридското езеро. Тоа не било така најромантичен, можам да кажам, брак, избор што до сега се исклучи. Расте бројката на заинтересирани од година во година, со оглед кога веќе е трета година откако... Да, трендот значи, на склучување на брак надвор од службените простории секоја година е се поголем. Кога се воведе новината во март 2011 година, од март до декември таа година приближно се склучи околу 700 брачни, околу 700 венчавки. Да. Меѓутоа, трендот секоја година се повеќе се зголемува. Како што кажав претходно, во текот на оваа година приближно се склучени околу 1200 бракови, што не е уште конечна бројка, зашто годината се уште трае. Да, не е завршена. Па мислам дека ќе достигнеме околу 1400 до 1500 склучени бракови оваа година. Колку чини една венчавка склучена надвор од просториите на матичната служба? Па, на доместок од склучување на браковите е определен со подзаконски акти што се донесени во март 2011 година од страна на Управата за водење матични книги. Секој работен ден од понеделник до петок и прва работна сабота, додека настанот на склучувањето на бракот е 10 км оддалечен од матичното подрачје, цената изнесува 3402 денари. Доколку идните брачни другари се определат бракот да го склучат во неработни денови или празници. А тоа најчесто и се случува? Да, тоа најчесто и се случува, да. Претежно венчавките се случуваат викенди и изнесува 6804 денари. На форумите можев да видам реакции за цената, односно некои луѓе сметаат дека е доста висока цена. Стимале ли реакции за висината на цената и дали некои луѓе токму поради таа цена се откажале од венчавката на надвор, матичната служба?
Па досега во од која што е уведена оваа новина, брачните другари што кои што ги поднесуваат барањата во управата за водење на матични книги не реагираат за висината на цената. Значи тоа им е еден чин на склучување на бракот што не сака еден мал дел што е да ја наречам цената што не е и толку висока зашто таа е определена според Државниот завод за статистика. Според просечната плата да, во според Македонија. Просечната нето плата, да, во Македонија. И досега немало реакции од страна на идните брачни другари дека цената е превисока. Немате такви реакции. Да. Дали мислите дека една од причините поради кои што младите се решаваат да склучат брак надвор од просторите покрај она, нели желбата да се биде поразличен, да се биде поинаков, и токму лошата состојба на матичните служби, бидејќи реално повеќето згради да што се склучуваат браковите и не се баш во некој добра состојба? Па тоа има еден, можам да кажам, мал удел, не голем удел, меѓутоа во текот на оваа година, 2014 година, реконструирани се 4 подрачни канцелари кои што собственоста ја има управата за водење на матичните книги, додека во текот на 2015 година предвидени се да се реновираат уште плюс 30 матични подрачја кои што се во склоб на управата. И во истите матични подрачја ќе се уведува една новина, тоа е сега од почетокот на 2014 година, уведување на електронски матичен регистр. Почетокот на 2015 година. Почетокот на 2014 година беше првата фаза со поврзување на матичните подрачја, кои што беа 12 градови беа поврзани во првата фаза. Во втората фаза, која се уште трае, се поврзуваат уште плюс 20 градови низ Република Македонија. И третата фаза, која што ќе заврши во јуни 2015 година, предвидува уфаќање на уште плюс 50 матични подрачја, со тоа што би се комплетирало електронското поврзување на матичните подрачја на Република Македонија и би со тоа би се довело до ефективно работење на самата матична служба, што е и поважно и до услугата за граѓаните ќе биде многу побрза и поефикасна со уведувањето на електронски матичен регистр. А презимињата се една од работите која што исто влегува во матичната служба, односно изборот на едните партнери кои презиме ќе го носат. Да. Дали имате некаква статистика околу тоа, бидејќи во еден период беше ин на некој начин да се ставаат две презимиња? Потоа дојде фаза кога се ставаше машко презиме, односно девојки ве го бира презимето на уф или на ски да завршува. Сега многу често се случува девојки да си го задржат своето презиме. Имате некаква статистика во однос на тој тренд? Да, имаме статистика во однос на тој тренд и тој тренд се повеќе се зголемува во контекст на тоа дека идните брачни другари, т.е. невестата, сака да си го задржи своето презиме или на своето го презиме да го додава и презимето на мажот. Значи, во текот на 2014 година такви случаеви има околу 700, што невестата си го задржала своето презиме или го зела презимето плюс на мажот. Го додава. Да. Значи своето родено презиме плюс презимето на мажот. А во обратна ситуација кога мажот го додава презимето на девојката или го зема нејзината? Па такви случаи се ретки. Може да кажам дека во текот на 2014 година приближно околу 30 до 40 случаи има во такви кога мажот го зема презимето на жената. Споредбено со предходните години претпоставувам дека таа бројка расте, бидејќи 30 не е така. Да, па не е така голема, да. Па трендот на земање на презимињата од страна на невестата е поголем отколку обратно, презимето на невестата да го земе сопругот. Меѓутоа идните брачни другари спогодбено се определуваат кое презиме ќе го задржат. Дали ќе се остане на дотогашните презимиња или едниот ќе го земе презимето на идниот брачен другар. Но верувам дека трендот на земање на презимето од страна на мажот, да го земе презимето на невестата, е се поголем. Да. Кој е вашиот најголем предизвик сега откако ставивте на позиција директор на одичната служба?
Па, мојот најголем предизвик е сега, од која останав директор на матичните служби, да ги реконструирам до сегашните матични подрачија и подрачни канцеларии кои што се во состав на управата, за да има поголема служба и поголема ефикасност кон страна на граѓаните на Република Македонија, и да се воведе електронскиот матичен регистар, кој што е во фаза, во втора фаза, и со тоа што ќе се подобри многу услугата кон граѓаните и ќе им се овозможи на граѓаните многу полесно и поефикасно да ги извадат документите што ние ги издаваме, како изводите од матичните книги на родени, венчани и умрени, уверение за слободна брачна состојба. Тоа е кога некој наш државјанин ќе се одлучи да склучи брак со странски државјанин надвор од Македонија. Тоа би ми било една прва и мислам дека најосновна задача што ќе ја реализирам во текот на мојот мандат. Да. Ви посакувам успешно работење и управување со матичната служба во иднина. Ви благодарам.